Сестрите близначки Матеја и Мила Бојаровски денес беа едни од завршените основци кои ги доставија своите документи за упис во средно образование во училиштето Моша Пијаде во Тетово. Тие ја избраа насоката која ќе им овозможи образование во областа на информатичката технологија. Доаѓам од Тетово, од основното училиште Братство Миџени, и сакам да се запишам во земјоделското училиште на смерот техничар за компјутерска техника и автоматика. Јас сум Мила Бојаровска и доаѓам од основното училиште Братство Миџени Тетово. Јас сакам да се запишам во овој смер, бидејќи знам од брат ми кој што е четврта година и од него дознав дека овој смер е многу добар и сакам да ги следам неговите стапки, бидејќи јас го сакам овој смер и мислам дека ќе бидам многу успешна во него. Техничките образовни профили сѐ повеќе стануваат атрактивни и барани од основците. Претставува добра можност за едукација во ерата на дигиталното општество, но и можност за продолжување на високото образование и наоѓање работа, сметаат претставниците на наставниот кадар. Средното стручно општинско училиште Моша Пијаде запишува ученици во повеќе струки, односно електротехничката струка, машинската, сообраќајната, земјоделско-ветеринарната, угостителско-туристичката и градежната струка. Бројот на паралелки е доволен за да прими многу ученици училиштето. Се надеваме дека оваа година трендот на упис во техничките училишта ќе продолжи, односно родителите и учениците ќе сфатат дека техничкото образование е она што е барано во Македонија и пазарот на труд, па дури и во Европа. Освен денес и утре, полуматурантите ќе можат да конкурираат за упис во средно училиште. Резултатите ќе бидат во среда. Значи, учениците кои што завршиле девето оделение треба да ги донесат следните документи за да се запишат во училиштето. Треба оригинал свидетелства од шесто до девето оделение, понатаму извод од матична книга на родените и доколку имаат дипломи од натпревар, истите треба да ги донесат, бидејќи сите тие работи влегуваат во проценката, односно бодувањето и рангирањето на учениците. Деветооделенците кои неделава нема да најдат место во средните училишта ќе имаат можност да се пријават и на уште два уписни рока. Училиштето денеска го отвора првиот уписен рок. Два дена трае уписот во првиот уписен рок, понатаму имаме втор уписен рок на 28 јуни и последниот е во август, доколку има слободни места за упис. Во седумте тетовски средни училишта има слободни места за 3434 ученика, според објавениот конкурс за запишување ученици во јавните средни училишта за учебната 2018-2019 година во Република Македонија на Министерството за образование и наука. Во гимназијата Кирил Пејчиновиќ има место за 510 ученика во 15 паралелки, гимназијата 7 март 408 ученици во 12 паралелки. Во медицинското училиште Никола Штејн има слободни места за 680 ученици во 20 паралелки, додека во економското училиште 8 септември има слободни места за 442 ученика во 13 паралелки. 340 ученици во 10 паралелки ќе се запишат во текстилното училиште Ѓоце Стојчевски. Во музичкото училиште Тодор Скаловски Тетоец 68 ученика во две паралелки. Средното стручно училиште Моша Пијаде има слободни места за 986 ученика во 29 паралелки.